16. август 2018 година, почитувани гледачи, во продолжение вестите. Се обновуваат автобуските постојки во Кавадарци, а се гради и жардинерија на улицата Моша Пијаде. Општина Кавадарци, согласно програмата за поставување на урбана опрема, презеде активности за обновување на 27 автобуски постојки во склоп на јавниот превоз. Во тек е нивно обновување во соработка со компанијата Екстрабус од Кавадарци, информираат од прес-службата на општината. Според новата одлука се врши ребрендирање со префарбување на опремата, како и уредување на просторот околу постојките. Со реализацијата на овој проект ќе се создадат подобри услови за граѓаните кои го користат јавниот градски превоз, велат од општината. Општина Кавадарци исто така започна со изградба на жардинерија на средината од булеварот Моша Пијаде. Станува збор за делница во вкупна должина од 374 метри, односно 187 метри во една насока. Се поставува декоративен блок и нови улични рабници со што ќе се оформи жардинерија. За оваа намена општината инвестира 834.142 денари, пари од буџетот, сметка за комунална изградба. Од Црната хроника, тешко повреден мотоциклист на патот Демиркапија, село Бесвица. 34-годишниот ВБ од Демиркапија вчера се здобил со тешки телесни повреди откако со мотоцикл марка Орион удрил во паркирано товарно возило. Од полицијата информираа дека незгодата се случила вчера околу 14 часот и 30 минути. Мотоциклистот удрил во паркирано товарно возило марка DAF со демиркапијски регистарски броеви. Во незгодата е повреден возачот на мотоциклот, кој со возило на итна медицинска помош е пренесен во Обшта болница Неготино, каде по укажаната медицинска помош, а заради карактерот на повредите, е пренесен на лекување во Ургентен центар Скопје, информираше портпаролот на СВР Велес Верољуб Додевски. На местото на незгодата увид извршила неготинската полиција. Со нови 230 дечиња ќе почне официјално работната 2018-2019 година во детската градинка Рада Поцева Кавадарци. Листата на чекање и понатаму останува долга, но мора да се внимава на квалитетот на услугата. Поделени се мислењата околу барањата за поставување видеонадзор во градинката. За да се следи однесувањето на вработените со децата во градинка, да бидат поставени безбедносни камери низ сите детски градинки, побараа загрижени родители кои својот предлог го испратиле до првата детска амбасада Мегеши. Оттаму информираа дека барањето следи по неодамнешниот случај во Гевгелиската градинка и додаваа дека писмо врз основа на иницијативата од граѓаните е испратено до Министерството за труд и социјална политика и чекаат одговор дали истото размислува за воведување на една ваква алатка, преку која ќе се поправа недовербата кај институциите на кои им се доверени децата на чување и воспитување. Од труд и социјала велат дека ги анализираат сите представки на родители чии деца престојуваат во јавните установи, но не откриваат какви казни заработиле негователките. Во случаите каде што било утврдена вина, изречени се дисциплински мерки, а во еден случај донесена одлука за престанок на работниците. Однос информираат оттаму. Од Мегеши се согласни дека вработените во градинките имаат исклучителна одговорност, па сметаат оти се потребни строги критериуми при изборот на воспитувачи. Според податоците од труд и социјала, во изминатите 19 месеци до нив пристигнале 11 поплаки од родители на деца кои се згрижени во јавните градинки. Најчесто се жалеле на односот на воспитувачките. Инаку во врска со петицијата за поставување на камери во детските градинки, во Кавадарци поделени се мислењата меѓу родителите. Додека едните сметаат дека тој начин би бил добар да се следи работата и односот во градинка, останатите се согласни дека на таков начин пак е нарушена и приватноста на нивните деца и приватноста на вработените. Со ваквиот став на родителите се согласува и директорката на Кавадаречката градинка Цанка Добринова. Според неа постојат педагошки мерки и постапки со
кој може да се среди и односот на воспитувачите и негователите, но и односот на децата. Добринова се согласува дека нема оправдување за ниту едно недолично и неетично однесување, но сепак е децитна дека камерите и не би биле толку од корист. Според неа и досега има родители кои уште при уписот на своето дете во градинка, подпишувајќи го кодексот, се против користење на било какво фотографирање и рекламирање на нивното дете низ социјалните мрежи и воопшто, освен ако не станува збор за некоја јавна манифестација каде селекцијата е невозможна. Од таа причина и Добринова смета дека истиот ефект и раздор би го дали и камерите. Според неа, ниту еден проблем не смее да биде занемарен, а ако постои диалог меѓу двете страни, проблемот ќе биде и навреме надминат. На поголемо разбирање од родителите, алудира и педагогот во детската градинка Рада Поцева во Кавадарци. За среќа, во Кавадаречката градинка ваквите проблеми речи си и ги нема, но не се невозможни со оглед пак на бројот на децата по групи. Бројките говорат дека и работната 2018-2019 од септември ќе стартува повторно со далеку надминат број од реално предвидениот според капацитетот. Дознаваме дека од септември ќе бидат згрижени нови 150 дечиња и плюс 80 нови само во објектот Бубамара. Листата на чекање и понатаму останува долга и реално неостварлива, а во оваа бројка од нови 230 дечиња приоритетот е направен врз основа на повеќе факти, меѓу кои и повеќе детното семејство и самохраните родители. Низ петте работни објекти распоредени се деца со акцент на родените во 2016 и 2017 година, додека пак во новиот објект Бубамара ќе бидат згрижени само родени од 2013 до 2015 година. Барањата на родителите се огромни, но истите мора да внимаваат и на бројот на деца по групи. Не е само решен проблемот ако детето тргне во градинка. Реално на истото мора да му се овозможи квалитетна услуга и воспитување на високо ниво. Настојуваме да ги запазиме овие принципи, но воспитувачите и негователите се во далеку помал број од реално потребниот, па затоа на ситуацијата пореално треба да гледаат и родителите, децидни се од градинката. Оттаму додаваат дека сепак огромно решение годинава е новиот објект Бубамара. Надежите и на оваа предучилишна институција и на кавадарчани се дека градот многу наскоро ќе обезбеди услови за уште една детска градинка. Летните дождови се опасни, внимателно во сообраќајот, апелираат од Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата. Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата им препорачува на возачите да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи, да не ги занемаруваат предупредувањата од метеоролозите и моменталните услови на патот и особено да внимаваат кога возат при обилни летни врнежи од дожд. Доколку за време на патувањето ве фати невреме, проследено со обилни врнежи од дожд, грмотевици и ветер, тогаш задолжително намалете ја брзината на движење за 10 или 20 км на час и избегнувајте возење низ поплавени улици и области. Кога дождот е многу силен и видливоста преку ветробранското стакло е намалена до 50 метри, запрете, тргнете се на страна и почекајте да се намали интензитетот на врнење, велат од Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата. При поголеми брзини, додаваат, автомобилот го губи контактот со подлогата, се подига од патот и се однесува како да ские на водата. Ако се случи тоа, забавете до онаа брзина кога автомобилот ќе го чувствувате нормално. Оттаму нагласуваат дека условите за возење, особено во лето, се менуваат многу брзо. Внимателно возење, нагласуваат, е клучно за безбедноста на секој учесник во сообраќајот, а одговорноста при возењето е одлика на карактерот на секој возач и предонесува за безбедно одвивање на сообраќајот. За да не ни се случуваат сообраќајните незгоди, кои за жал се повеќе ги имаме секојдневно, мора да ги почитувате нашите препораки и сообраќајните правила.
Стигнували семејни од буџет за да се платат сите месечни обврски. Парите кои влегуваат во домакинствата најчесто се од плата или пензија, а освен за храна, комунали и домување, граѓаните се повеќе пари трошат на отплата на кредитите. Според најновите податоци, кои се однесуваат за 2017 година, секој домакинство троши за кредитни рати дури 4% од вкупните месечни примања во просек. Овој процент расте од година во година, што упатува секако на зголемената задолженост на македонските домакинства. Податоците од Државниот завод за статистика, кои ги обработи Народна банка во најновиот извештај, покажуваат дека, ако се анализираат приливите, расположливите парични средства на домакинствата, во најголем дел се однесуваат на редовни и повремени примања од работен однос и старосни, инвалидски и семејни пензии. Значително помал дел зафаќаат примањето од постојани или повремени хонорарни активности и нето примања од земјоделието. Од аспект на потрошувачката, околу две третини од употребените парични средства на домакинствата се однесуваат на храна и безалкохолни пијалоци, облека и обувки, домување, покучнина и комуналии. Од платите на кредити зафаќаат околу 4% од употребените парични средства и бележат раст во однос на претходната година, што ја потврдува зголемената задолженост. Инаку соодносот помеѓу употребените и расположливите пари на домакинствата во 2017 е речиси непроменет и веќе втора последователна година искористените не ги абсорбираат во целост расположливите парични средства, што создава простор за остварување на повисоки заштеди. На кои електронски услуги најмногу се жалат македонските граѓани според Агенцијата за електронски комуникации? Корисниците на интернет, мобилна и фиксна телефони и телевизија во првата половина од годинава поднеле повеќе приговори до операторите за квалитетот на услугите во споредба со истиот период минатата година. Тие најчесто се жалат преку специјалните телефонски линии кои операторите ги отвараат за контакт со нив, а многу помалку со поднесување на писмен приговор. Ово го покажува извештајот на Агенцијата за електронски комуникации од испитувањето на јавното мислење од аспект на заштита на корисниците на електронски комуникации, услуги, односно резиденцијални корисници. Според извештајот, бројот на приговорите бележи зголемување во однос на 2017. Преку телефон најмногу приговарале корисници на услугата интернет, 32,6% од домакинствата во кои се користи. Потоа телевизија 22,5%, фиксна телефонија 12,5%, а најмалку се жалеле корисниците на услугата од корисниците од мобилна телефонија 11,8%. Писмени приговори поднеле најмногу корисниците на фиксната телефонија 1,9%. По нив следуваат домакинствата во кои се користи услугата интернет 1,7%, а услугата телевизија 1,4%. Најмалку писмени приговори се поднесени за услугата мобилна телефонија, за која приговарале 1,1% од домакинствата во кои се користи услугата. Испитувањето на Агенцијата за електронски комуникации покажува дека процентот на корисници во однос на 2017-та за секоја од електронските комуникацијски услуги бележи благо зголемување на корисниците со исклучок на телевизијата, која постепено опаѓа уште од 2016 година. Мнозинството од корисниците се задоволни од цените и од квалитетот на услугите, при што сумираното задоволство, сума од одговорите, многу сум задоволен и задоволен сум, од квалитетот е најголемо кај услугата фиксна телефонија, 85%. Потоа следуваат телевизија 76%, мобилна телефонија 76% и интернет 74%. Генерално, задоволството од цените на телекомуникацијските услуги во 2017 бележи благ раст во однос на претходната година, освен кај услугата телевизија, каде се намалува задоволството од претходната 2017 за цели 9%.
Најголемо задоволство од цените се забележува кај корисниците на фиксна телефонија 79%, пошто следуваат корисниците на интернет 71%, па корисниците на мобилна телефонија и телевизија со по 70%. Лојалноста е највисока кај корисниците на услугата мобилна телефонија 76,4% од испитаниците се изјасниле дека доколку во моментот треба да одберат оператор, би останале на истиот оператор. Веднаш по неа следува услугата фиксна телефонија, 74,4% од корисниците би останале на ист оператор. Кај услугата интернет, каде 71,3% од корисниците се изјасниле дека би останале на истиот оператор, додека лојалноста е најниска кај корисниците на услугата телевизија. 66,5% од испитаниците би останале на операторот кој го користат. Од спортот стартуваа возбудувањата на традиционалниот струшки ракометен турнир. Ракометните екипи на Вардар и Металург најверојатно ќе играат со преполовени тимови во Суперкупот на Македонија, кој во сабота во рамките на меѓународниот струшки турнир се игра од 21 часот во Струга. Согласно пропозициите, и двата клуба добили известување од Ракометната федерација на Македонија дека мора да настапат исклучиво само со лиценцирани ракометари, што значи дека ќе мора до петок да се платат необходните лиценци за настап на странците. Но, колку што успеаме да дознаеме, во Металурги донесена одлука да настапат исклучиво со домашни ракометари, а без Јагањац, Токич и најновите странски засилувања, Адриан Миличевич од Хрватска, Србинот Предраг Мијатович, како и Арбер Черими. Останува да се види одлуката на ракометниот клуб Вардар, со кој ракометари ќе настапи во Суперкупот, иако јасно е дека за мечот во Струга нема да се смета на поголем дел од странските ракометари. Што се однесува до самиот турнир, Железничар, предводен од Веселин Вујович, на клупата, го совлада новиот македонски суперлига Струга со резултат 25-20 во првиот надпревар од 46-то издание на Интернационалниот струшки ракометен турнир. Во вториот надпревар, Романската Констанца, предводена од македонскиот тренер Звонко Шундовски, одигра нерешено 21-21 против шведскиот Алингсас. А Еврофарм Работник беше поразен од Целје Пивовар на Лашко со 22-23 во последниот надпревар од првиот ден на меѓународниот ракометен турнир Струга 2018, кој традиционално се одржува на отворениот терен на женска плажа. Утре сончево со мала домерена облачност и со слаб променлив ветер, УВ индекс од 8, а температурата до 34 степен. Тоа беа подготвените содржини. Благодарам за вниманието. Имајте секој добро со нашата програма.